Низа пофалби за завршена домашна задача, ама не и гаранција дека Македонија во октомври добива датум за преговори за членство во европското семејство. Првиот човек на Европскиот совет Доналд Туск од Скопје порача дека Македонија направила сѐ што било побарано, па дури сме станале и шампиони во регионот во политичка зрелост, ама одлуката била во рацете на земјите членки. Јас сакам да биде кристално јасно дека не постои сомнеж во Брисел во врска со вашата политичка обврска кон владеењето на правото и борбата против корупција. Секако, секој може во секое време и секаде да го оспори ова, особено кога станува збор за имплементацијата, но ние многу добро знаеме дека вашата влада е одлучна и постојна во ова, во врска со континуирањето на работата на јавното обвинителство. Скопје е најдоброто можно место каде што би сакала да ги повикам лидерите на Европската Унија. Сега вие завршете ја вашата работа, затоа што Северна Македонија веќе си го заврши своето. Премиерот пак се пофали со случајот Рекет како голем чекор во обезбедување на независното судство. Сепак амбициите биле дека треба да добиеме датум без одложување, а од интерес на Унијата било ние да бидеме дел од семејството. Навраќајќи се на позитивните препораки, Заев ја призна заслугата која ја имала претходната власт во интегративниот процес. После 10 позитивни препораки на Европската комисија, оптимистички заклучоци на Советот во 2018 и 2019 година и резултатите што ги создадовме, сѐ повеќе и повеќе сме убедени дека сме подготвени да ги совладаме сите предизвици што ги носи процесот на пристапните преговори. Нашите очекувања и амбиции за Советот на ЕУ на 15 октомври и Европскиот совет на 17 и 18 октомври се усвојување на одлука за отварање преговори за пристапување, без понатамошно одложување. Претседателот Туск ќе ја претседава таа за нас историска седница на Европскиот совет, каде лидерите на државите членки на Европската унија треба да ја потврдат оваа одлука. Набиената агенда на Туск не дозволи новинарски прашања, па не добивме одговор какви се ставовите на официјален Брисел по низата скандали кои ја тресат владата на Заев, за што реагираа и голем број европски челници. Инаку, посетата на Туск доаѓа во пресрет на самитот на Европската унија закажан за 15 октомври, кога земјите членки треба да донесат одлука дали Македонија ќе добие зелено светло за почнување на преговорите.